Почитувани пријатели, ние имаме план за живот во Македонија. Овој буквар ќе го врати животот и ваш, и ваш, и твој, и наш, и заеднички. Животот во нашата мала, мила Република Македонија. Ќе кажам за пет клучни работи од овој план вечерва. Ќе се залагаме за повисоки плати. Мора просечната плата да биде не помалку од 30.000 денари, 500 евра. Во семејство со двајца вработени, тоа се 1000 евра. Така ќе има и за јадење, и за сметки, и за одмор, и за сето она што значи достоинствен живот. Домашните фирми ќе ги поддржиме со 140 милиони евра народни пари директно од буџетот. Така ќе отвараме нови работни места. Младите тука да работат. Ќе ги насочиме сите пари назад кон граѓаните. Еве еден пример по кој што ќе ги вратиме парите. 15% од данокот на додадена вредност ќе го враќаме кај секој граѓанин преку фискалните сметки. Тоа се 30.000 денари плус пари во секое семејство. Ќе има дополнително уште една плата во секое семејство. Тие пари значат една детска соба. Тоа е радост на лицето на вашето дете. И институциите ќе работат само за граѓаните. Како? Еве ви уште еден пример. Секој што ќе оди во јавното здравство ќе добие бесплатно болничко лекување. Нема да се плаќа повеќе во болниците. И пето, ќе има правда. Секој кој крадел од вас, граѓаните, кој што крадел од вашиот живот, ќе одговара и нешто ќе одговарат. Има парите да ги вратат назад. Парите назад кои што ќе дојдат директно до граѓаните во Македонија.